Албанскиот владин партнер на стаклени нозе. Изборната листа за локалните избори ги оддалечи и ги раскара партиите од Вреди. Таравари веќе отворено зборува дека не ја исклучува можноста за соработка со ДУИ. Меџити пак му фрли ракавица, или да остане во Вреди, или да оди на избори заедно со Ахмети. Таравари тврди дека од неговите партнери од Вреди добил дури ултиматум. Позитивно гледам на идејата за нивен заеднички настап на изборите, но закани не прифаќам, дополни тој. Мене повеќе ми изгледаше како ултиматум пред вчерашното собрание. Јас никогаш во животот, никогаш не прифаќам ултиматуми, сакам разговори. Ако прифатите ова, во ред, ако не прифаќате, ние вака одлучуваме. Ние сме подготвени да разговараме со сите, пред се со ВЛЕН, бидејќи до денес, до сега сме дел од ВЛЕН. Ако не одлучат тие четири без нас да одат, и тоа е прифатливо за нас, така да позитивно ја гледам идејата да се спојат тие четири заедно. Меџити изјави дека сите политички субјекти се за соработка и заеднички настап на локалните избори. Единствено Таравари има дилеми, дали сака да биде со нас или со ДУИ. Значи, немаме дилеми, единствениот кој што има дилеми и кој што гледа како можна опција соработка и со Демократската унија за интеграција е господинот Таравари, значи, за тоа него ќе го прашате, но мислам дека ВЛЕН ги доби гласовите, 107.000 гласови, како ВЛЕН и како антипод и предводник на промените во албанскиот кампус. Во однос на листите, значи, тука ставот на сите политички субјекти внатре во ВЛЕН е да одиме со заеднички кандидати, со заеднички листи, со заеднички штаб, заедничка програма и платформа. Несогласувањата во Вреди ескалираа при поделбата на советничките листи. Дали евентуалниот раскол во Вреди ќе донесе реконструкција на владата? Таравари посочи дека сè е во рацете на премиерот. Меџити пак рече дека за тоа треба да се проценат аргументите за и против, па дури потоа да се донесе одлука. Мицковски пак децидно одговори дека владина реконструкција нема да има.